Во Центарот за култура Бели Мугре во Кочани се одржа свеченост на која беа примени правачињата од основните училишта од општината во Детската организација на Македонија. Детскиот гласи Джагор, детската радост и насмевка го преполни последното место во салата. На правачињата приемот им го честита градоначалникот Ратко Димитровски. Ми причинува посебно задоволство да ви се обратам на оваа мала свеченост, кога детската организација ги отвара вратите за вашата генерација. Денеска ја имате честа да станете членови на најмасовната и најпочитуваната организација на децата во светот. На овој денешен свечен чин сакам да знаете дека вие, најмладите, сте иднината на ова наше општество. Вие сте поттик да мислиме, да работиме за вас и да се грижиме за остварување на вашите права. А вие треба вредно да учите, да ги исполнувате училишните обврски и да ги почитувате родителите, наставниците и сите ваши најблиски пријатели. На културно-уметничката програма учествува ученици од основните училишта Малина Попиванова, Раде Кратовче, Никола Карев и Крсте Петков Мисирко Подоризари.